Kështu duket rruga e re në fshatin Lubosh, disa ditë pas përmbytjeve. Banorët thonë se edhe më herët kjo rrugë ka pasur disa gropa, por pas përmbytjeve, toka është shkatërruar më shumë duke e bërë këtë rrugë të pakalueshme. Si pasojë e kësaj situate, një veturë ka dalë tërësisht nga rruga duke e goditur murin e një shtëpie. Вечерта накај 12 сат доаѓав од Драчево и овдека не ја заприметив оваа длабнатина што е. Свртев налево и, значи, ме дигна малце колата и потоа се најдов доле кај комшијата во дворот. Значи, као да кажам, паднав во дупка, уствари кажано. Сакаме да апелираме до градоначалникот на општина Кисела Вода да дојде да го санираат ова, да не испадне поголем проблем и да се обележи, за да не може да се поминува, да не настрада уште некој друг, како јас што настрадав, па фала Богу, сам бев во кола. Banorët nuk ndjehen aspak të sigurt dhe kërkojnë nga autoritetet që të ndërmarrin sa më shpejt masa. Ова втора кола што паднала сенека. А пред два дена беше една кола тука, ја дигаме, па ја вратиме назад. Овој пат е сега нема две години дали као реновирање. Го реновираа еднаш патот и пак пушти тоа моментално, одма го прави поново. И сега за две години патот пак пушти. Требало ова да го прават патот. Значи, патот не е у ред. Нашите деца треба да идат у школа да идат. Не идат, комбиња не идат. Еве, куќата кај мене пропуштел. Човекот вчера тука како излезел надолу, видиш кај колата му отишол доле. Territorialisht ndodhet në komunën e Studeniçanit, por kjo rrugë menaxhohet nga komuna e Kisela Vodës. Kreu i kësaj komune, Orce Gjeorgjievski, u zotua se sanimi do të realizohet gjatë javës së ardhshme. Ai tha se lidhur me gjendjen e keqe të kësaj rruge, kanë reaguar disa herë, pasi ajo më parë ishte sanuar në mënyrë jo të duhur. Тоа е патен правец кој што го нема реализирано општината, го има Бирото за регионален развој реализирано непосредно пред изборите 2021 година, локалните избори. Уште од самиот почеток беше констатирано од наша страна, од нашите служби, дека улицата е несоодветно направена. По фотографиите можете да видите дека за неполни месец дена од реализација на улицата веќе имаше пукнатини. Исто така имаме записник дека реакцијата, односно постапувањето на компанијата која што го изврши тоа, не беше соодветна. Ditë më parë, si pasojë e reshjeve të mëdha të shiut, lumi Markovë në komunën e Studeniçanit doli nga shtrati në disa pika përgjatë rrjedhës së tij, duke lënë pas vetes dëme të shumta materiale.